Минатата недела беше обележена во знакот на доделување дипломи на средношколците за завршено и заокружено средно образование и веќе оваа недела стартуваат тие за трката за индекс. Денес е прв ден од првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев. Универзитетот Гоце Делчев врши упис на 15 единици, тоа значи 12 факултети и три академии, со вкупно 5037 слободни места за индекс, а од тие 675 се слободни места за Наставен центар Струмица. Наставен центар Струмица еве веќе по 11-та година имплементира настава во рамките на дисперзираните студии на Универзитетот Гоце Делчев и во другите дисперзирани центри. И новина е тоа што од академската година, од следната, што значи 2018-2019 учебна година, ќе имаме понуда за нови студиски програми за два факултета, и тоа е факултетот на Филолошкиот факултет со наставна програма за англиски и германски јазик и Електротехничкиот факултет со студиска програма за автоматско и системско инженерство. Останатите факултети и останатите студиски програми кои што ги реализиравме во годините, изминатите години, сѐ уште се актуелни и за новата академска година, и тоа е на Правен факултет, правни студии со вкупно 140 места за Наставен центар Струмица, Економски факултет со две студиски програми, финансии, менаџмент и претприемништво со вкупно 140 места за Струмица, Земјоделскиот факултет и следната академска година ќе има три студиски програми во Струмица, и тоа агроменаџмент, градинарство и растителна биотехнологија со вкупно 160 слободни места. Машинскиот факултет со индустриско производство со вкупно 100 слободни места за Струмица и новите студиски програми, тоа се на Филолошкиот факултет, англиски јазик и книжевност со вкупно 50 места, италијански јазик и книжевност со вкупно 40 места и Електротехнички факултет, кој што е исто така нова студиска програма, автоматика и системско инженерство и вкупно 45 слободни места. Сакам да потенцирам дека денес е прв ден за пријавување, меѓутоа пријавувањето во првиот уписен рок ќе трае и утре и задутре, четврток, петок и дури 3 септември во понеделник, а запишувањето ќе биде на 12 и 13 септември. За оние наши потенцијални студенти кои што не можат да стигнат од било кои причини да ги поднесат документите во првиот уписен рок, ќе има и втори, трет уписен рок. Поднесувањето на документи во вториот уписен рок ќе биде 14 и 17 септември, запишувањето на 25 септември, а во третиот уписен рок пријавувањето на документи за на факултет ќе биде на 26 септември со запишување на 3 октомври. Ги поздравувам и ги охрабрувам сите средношколци да ги поднесат своите документи на сите студиски програми на Универзитет Гоце Делчев, а особено средношколците кои што матурирале, кои што го завршиле средното образование во Струмица, годинава ќе имаат шанса да студираат дури на шест факултети дома во Струмица. Сакам да нагласам за нашите студенти и потенцијалните бруцоши дека академската година ќе почне од 1 октомври согласно со новиот закон за високо образование. Конкурсот за уписи за академската 2018-2019 година е транспарентен и може да се најде на почетната страница на Универзитет Гоце Делчев. Исто така и резултатите од пријавените кандидати и рангираните ќе бидат објавувани во реално време, што значи не мора да чекаат пријавените кандидати на крајот од денот или следниот ден, туку во реално време веднаш можат да ја видат својата ранг листа. Новина е тоа што исто така може да се провери и транспарентно дека универзитетот ќе дава стипендии ослободени од партиципација за најдобрите студенти. Исто така, согласно со конкурсот, сите заинтересирани можат во конкурсот да погледнат кои кандидати ќе бидат ослободени од партиципација, условите за запишување, жиросметките за уплата за партиципацијата за школување, што значи на нашата веб страница ugd.edu.mk можат сите заинтересирани, сите подробни информации да ги најдат согласно со конкурсот.